Се подготвувавме со професорката, прво бев на натпревар по географија, на државно ниво се пласирав и потоа ме повика на селекција. И се пријавив. На почетокот не мислев да се пријавам, но сакав да си ја пробам среќата. Колку учесници сте од Македонија кои ќе бидат на Олимпијадата во Кина? По селекцијата поминавме само четворица. Четворицата најдобри ќе одат на Олимпијадата. Што значи Олимпијадата за тебе? Па, тоа ми е на некој начин доказ дека навистина сум добра во географијата и дека тоа треба да продолжам да се занимавам и понатаму со географијата. Од каде желбата за географија? Искрено не знам. Од секогаш сум ја сакала и таа на некој начин ме поврзува и со земјата, и со планетите, со сонцето, и со универзумот. А кога ќе се одржува натпреварот? Немам точна информација кога и дали сѐ уште не се знае ќе биде со физичко присуство. Зависи од ситуацијата со COVID-19. Имаш ли некои тајни техники за побрзо и полесно учење? Па не, само се сконцентрирам и тоа е. Браво. Фала.